Благодарам на советите, господине Мисовски. Може да му се додворувате на Заев, мене не морате. Барем не сега, ако во иднина бидете повторно дел од некоја идна коалиција, тогаш ќе разговараме. Јас сакав една работа да кажам. Не дај Боже никогаш повеќе во животот. Помогнавте доволно вие. 2006-та, таа помош не ви ја забораваме. Вие бевте клучен играч во 2006 година и навистина имате аванс од нас за секоја ваша грешка. Не сум задоволен од одговорот, затоа што премиерот Заев само пред неколку дена изјави дека само еднаш во животот се сретнал со второ осомничениот за случајот Рекет, за заинтересираност на одредени инвеститори во областа на рударството, а сега од говорницата кажа дека повеќе пати имал средби, но сите тие средби биле законски. Затоа, почитувани новинари, земајте ги со резерва одговорите на премиерот Заев. Кога ќе каже дека со некого се сретнал само еднаш, може да поминат само неколку дена, а потоа да каже дека имал повеќе средби. Благодарам многу. Немам дополнително прашање.